контрадикторни и политички тенденциозни се активностите на двајцата министри во ресорот земјоделие. Впечатокот е безпоговорен, бидејќи и министерот Трајан Димковски и неговиот технички заменик Цветан Трипуновски безрезервно тргнаа во предизборна активност во работно време и со државни ресурси. Така, Трипуновски е најчесто таму каде што има незадоволство, што може да се види низ примерот на овоштарите. Најпрвен со овоштарите од Преспа, а завчера и со присуство кај сливарите од Делчево. Повод неисплатени штети. Од друга страна, Димковски ја врти позитивната страна од работењето, па промовира исплата на субвенции, рекордна цена во откуп на тутунот и последно завчера промоција на краверска фарма во Спанчево. Целата оваа ситуација, освен што е контрадикторна, звучи и наивно, зошто некои земјоделци и сточари или зеле или не зеле субвенции или оштети, што би се рекло народски, ако баба лаже, трак не лаже. Но што двајцата министри мислат за настапите на другиот? И се фокусирани на само притисок врз институциите, се фокусирани, реков, оние заспаните ќелии кои што ги има овие 2,5 години, многу брго ги пробудија партиските заспани ќелии во институциите, и сето тоа само оди на штета на самите земјоделци, на земјоделството, а секако дека воопшто не ги интересира изборниот процес и следењето на тоа. Овие настани кои што сега актуелниот министер ги прави низ Република Македонија е со цел да кјари некој ситен политички поен на сметка на земјоделците. Меѓутоа, луѓето и земјоделците пред се се свесни за неуспехот и за каков кадар станува збор кога е во прашање министерство. Поентата на двајцата министри е јасна, но дали во таа математика има политичка логика? Ново наименуваните министри и заменици тераат кампања на себе како да ова влада по избори. Станува една диспропорција во идеолошки политички ставови на министерот и заменикот министер, и обратно, што не е цел и суштината на постојањето на ова влада. Иако ја злоупотребуваат случајата, одејќи на себе, вршите пропаганда меѓу граѓаните за да добијат политички поени. Зошто политичарите им го прават ова на граѓаните е навистина нејасно, но освен во земјоделие, ова се случува и во труд и социјала, во финансии и секаде каде што се може. Ќе победи ли лагата или вистината, ќе се види.